do Prizren, a potom jugozapadno do Dragaš. Pozavidna nadmorska visočina na početocite na severnite u gornjini Našara. Centar na oblasta gora, što se spuštila i od ona strana, od Koritnik. Čudno mesto, nespored drugo tuku, spored brojkata na luge to što se vonego. Prekudengima 2000-3000, vo Pazarenden do 5, a noke pomalku od 1000. Работат на минуваат овде најмногу горанци. Ке заврши работното време, ке се испазари нешто и патот поднозе в гора. Пеш, со теретни такси возила, зависи каде се оди, а правци колку што да сакаш. И она му под самата Шара и малку десно кон Коритник. Гора е голема, распослана низ 16 села, а бидејќи две од нив се делат на горно и долно, излегуваат 18, само во општина Драгаш, а Сони е под кораб 30-тина. Патот не води кон горното течение на Призренска Бистрица. На места, како некогаш секаде. Се до првата половина на 19. век, во гора е најзастапено сточарството. Но поради грабежите и плячкосувањата на лумјаните од северноисточните делови на Албанија, горанци полека се откажуваат од ситниот и од крупниот добиток и поагеат по парчелеп во многу краишта на царството Турско. Нарамо бовчата, а во себе зборот мајчински, словенски. И покрај етничката изолираност, успело тука да се вметне некој турско или арапско зборче, но останало она к, г, ц. Останала и мајката и сопругата на горанецот и со исламот и со обичаите од христијанскиот период. Првото село до Драгаш, Љубошта. Куќи 50-тина. Во нив и денес речи си иста приказна. Жени и ситни дечиња. Мажите на гурбет. Десно од нас остана Крстец, поделено на две села. Заедно имаат околу 150-тина огништа. Судбината е иста. Се посекало некогаш, за жал се посега и денес по етничкиот карактер на овој човек. Историчари, политичари, антропогеографи, баши и уста баши тргаат, влечат, развлекуваат на своја страна како што им годи. Со години, со векови, а горанецот си останал горанец. Евене во Враниште. Од многуте срдечно добре дојде ни посака и Чичко Рамадан Нухи, пензионер. Памети времење и невремење од војната. Ја памети и учествувал во неа. Бил матичар. И за гора знае многу повеќе од нас. Горанците се обично луѓи што живуат во свет. Со работа се работае занатски работи. Они се обично посластичари, кафеџије, келери и такво, угостители. И затоа се многу уклучени со све со луѓи и затоа инстан многу и волет. Се дружат, имаат доста големи пријатели. Горава има 14 села. Као најголемо село ни е овде Рестелица, овде одма горе во Плајна. Зафалујачи што во Растелица има неколку 200 и неколку луѓи што се нагурбет во иностранство, во Германија, во Шведско, во Швајцарско, Австрија и во други држави. И зарадујат и овде трошат пари, издржаваја породице и така.
после тия село дојаѓа Брод. Брод, исто занатско село е претежно по стастичари, кенлери. Они највише работаја во Македонија. Нема град че во Македонија, а што нема горанина. Свако е град че покриено. Све се занатлије низ Македонија, има и во други градови и вамо. Сакам да речем, ето таква е нашата работа. Со луѓи работаме и луѓи многу волиме. И луѓи многу цениме. После дојаѓа село во наше овде, Враништа го, ето што сте овде. И село во Враништа, оно исто е гурбетчиско село. Претежно гурбе, гурбетлак е сега различит и многу поубав него напре. Напре гурбетчи е идале пешки одејачи. И по година обште не се јавляле дома, тешко ако се јави на 5-6 месеца некој писмо ако прати. И тежок живот ви паре, мало се слабо се зарадувале и таке. А сега е живот гурбетлак мало полак. Наште од село Враништа, конкретно и од све села овде Горанскеве, имаме по гурбет во Белиград, во Загреб, Лјубљана, Скопје, Приштина, секаде ги имаме. И поичи имаат со станови и они зеле породице. И сега се смата да не се гурбетчије. И поубав живот е, него, живот им е него што бив напред. Напрешне муке биле големе. Ускудација била голема, ќе дојде овде човек да продава жито, по цев ден ќе вика нема пари, нема кој да му го купи. А денеска, ето, имаме ситуација, ни е поубава шучур, имаме продавнице, брашно, имаме све, не се разликуваме многу од долу од град и тако имаме задоволство големо. Селото речиси не се разликува од градот, а песната останала наполно иста како некогаш она на мати и на бабо, иако Атиџа Хамза има неполни 15 години. Мама, дигри, даници.
Za razliku od Opolje, u opština Dragaš i mesnosta Gornja Reka Mavrovsko, kada što kon krajot na 18. i početokot na 19. vek, značitelno se na malu upotrebata na slovenskiot jazik, во гора останува се речиси негибнато. И на тој јазик продолжува да не зборува Чичко Рамче за времињата некогашни. Војен извеште, кај сум пишував тамо, тога 48 година, далека 48, ми сме имале 14 шпорета на дрва во село Вранище. А не рачу, и негде около 8 кревета. Не постојале тога. Све се радило примитивно и таке. А денеска какве намешта и какве ствари, какве куќе, во безум ќе останеш кога ќе влезеш во куќа некоја толико што се среќени и таке. Од село до село, од човек до човек, приказната на Чичко Рамче се повторува. Не ја научиле од него туку, од животот. Макотрпен, суров, развеселен само од веселба на свадба, од свадба на Ѓурѓовден, од Ѓурѓовден на Божич, од Божич на Водици. Порано, многу порано, и на Благоец, и на Свети Трипун, и на Свети Атанас, но и на Бајрам, и на Курбан Бајрам. Сака овој народ да слави, заарно, за убаво. Тогаш се сите насофра, тогаш е и таа побогат. Прекуглава од гурбетлук, од туѓи светови, и мисли дома во колевка. За Горан, ја не можам за Горанска васела да кажем кое е од куја село поубаво. Обично се све луѓи убаве, ето гостопримливе се, затоа што живуат во свет и сакае човека, и сакае да му дојде човек во куќа. Ако му дојде човек во куќа, нема, он е најсреќен се осеќа. За нас, Горани, не е важно кој е, важно да е човек убав. Ние не гледаме ни на вера, не гледаме ни на националност, ни на ништо. Само гледаме човека, со човека убаво го гледаме да имаме работа. Останала љубов во луѓето Горанци. Неслучено на Божиќ две неделе траат Водице. Два дена, еден ден мушке, еден ден женске. Помала одет бекери и ги фрцаат вода дејките, а другиот ден дејките фрцаат вода по бекери. Целнок не се спие, порти се прават со гранчика. Горани по цев свет работае, али најдраго им е да дојдат овде за Ѓурѓевден. После тога имае свадбе преко лето. Обично во лето се прават свадбе. Луѓи што не могле да дојдат, ако не може да дојде Горанин, да не дојде за Ѓурѓевден. Ако го спречила некоја сила, да не, иначе за Ѓурѓевден дојде. Селото е пуно тога, Боже во граци. Акшамести на корзо овде, корзо не постоало напред. Акшамести на корзо овде не можеш да пруеш од инсан, од девај, од дејке, од дачари, од светија. Све, од све села дојаат се, сустрети имаат се, гледаат и таке. Дејка по наше се сматра, са ако иде на друго село, она не е толку вредна дејка. Ако дејка која ќе остане во село, она се сматра да е најубава дејка, нај и така. Затоа се борет да останат што е могуќе поичи овде да останат, али идујат по села бајки. Традиција е традиција. Обично гледаат и кој поубаво се облеков, кој поубаво нашарив, спремив горанско јалјаче или скутача или некое ношне свује. На тие највише акценат бацаја. Има случај да трае преко зима, тајна држи, не кажи како го спрема, и на Ѓурен да се појави, да биде разлика да има. Ѓурен овде трае, ке нас
dvade na tri, nikoj ne radi, nikoj nigde ne ide, samo tamo. Treći den ideme malo dalje na carina u Mlike. Četvrti den vo Rapča, susreti goleme prajme među sela. Najnođeđa brod, on deveti den kraj mu dava, Đurđevdan. Deveti den go slavi go, najpući iduje to nivo oja. Pečet jaganca, muabeti, društva, grupe po grupe i tako. Obično Božić ovdje se čuva, koske se vare, noge se stavljaju, zelje se vari za večera i tako da. I da se vrelo se stavlja za večera, da se duje, da ima vetar koji će se vršiti, da žito da se očisti, da se i tako. Pa imame ovdje i vodice isto. Vodice je mladi svet. Oni akšamesti se plavet, se fije so safe, so lončića, so tija se jedan drugog, celo vreme ložice lupaje kroz mala, kroz selo i tako. Вака е на секој празник во Гора. Најдобрите играорки во културно-уметничкото друштво Горански звуци од Враниште. Своји учители, своји кореографи, своји музичари. Се овде своје, нивно горанско. И во Бачка, и во Диканце, Кукалане, Млике, Крстец, Рапча, Орчуша, Лештане, Љубошта, Радеша, Глобочица, Крушево, Злипоток, Рестелица, Брод. 22.000 žitelji ima Gora vo Dragaška opština. Od Dragaš do Brod. A to ipak na tri reki.
може би дека е најчешќа последен на крајот или пак прв од северната страна на Шарпланина. Поред Стелица, изразито Сточарско село, ова е најголемото во овој крај со 500 куќи и 4000 жители. Село што наликува на градче. Во него две самопослуги, уште неколку продавници за мешовити стоки, две месарници, две берберници, налбат, дограмаџија, 8-годишно училиште, пошта. Велат овде се прават најбогатите и највеселите свадби, а и Ѓурѓовден е најсвечен. Велат на пролет и налет овде песната не стивнува. Велат, поверувавме, и ја закажавме следната средба на Ѓурѓовден. Со задоволство, со почит кон се оно што е културно богатство и наследство на овој крај и што мора да се забележи. И да си признаеме, покрај задоволството е лесно да се оди на гости кога има кој вистински да те пречека. Фолклорна граѓа Коранаца е била недоволно достапна широк јавности. Ја као стоматолог почнав сам да се бавам прикупљањем народних песама, народних умотворина, више за своју душу. Како е расло моје интересување за овај вид фолклорног стварајќаства Коранаца, уверио сам се да се ради о великом фолклорном потенцијалу, чијих димензија нисмо били свесни ни ми сами горанци. Отуд и моје настојање да истраем на прикупљању горанских народних песама. Створио се огроман фонд од преку 1000 народних песама, различитих варијанти и алтернатива. Одлучио сам се за една селекција која имала презентативни карактер за една книгу кои сте имали прилике да видите. Ради се о книзи Горанске народне песме, у кој е презентирано около 420 песема различитог жанра и тематики. Угланом ради се о печорбарским народним песмама, што е сасвим разумливо. То со и песме, реко бих, по умитничкој димензии, а и по содржини најбогати следе љубавне песме, песме о раду. Дале имамо родолюбиве песме. Морам да нагласим да смо утврдили да су присутне и епске песме за кое се сматрало да их има у врло малом
obimu na ovom području. Prisutne su i baladne pesme, različite tematike, ali ima i šaljivih, poličnih pesama, dečijih pesama, uspavanki i tako dalje. Vi ste imali prilike da boravite na ovom području. Radi se o ljudima koji su odoleli, uspjeli da se održe na ovoj vetrometini. Rekao bih da opstanu, zahvaljujući pre svega svom govoru, svom jeziku, zahvaljujući tradiciji, zahvaljujući folkloru, odnosno sve ono što Gorance čini onim što jesu. To je i vredan podatak da su u ovakvim surovim uslovima opstali. Ja bih rekao da su se nametnuli kao poseban soj ljudi kojima je patriotizam iznad, pre svega, iznad svih drugih uskih nacionalnih interesa. Lišeni su svake verske i nacionalne trpeljivosti i kao takvi su prihvaćeni širom Jugoslavije. Nezvaničan podatak, Goranaca ima u preko 250 gradova širom zemlje. Svugde gde su obezbedili egzistenciju, mesta u kojima žive i rade su prihvatili kao svoj drugi zavičaj. Dozvolite da vam pročitam jednu pesmu koja je svrstana u rodoljubive, odnosno patriotske. Ovo je poruka Goranaca i želja da ostanu i opstanu u zavičaju. Goro, duša mi ga izgore, srce vam mi go razbole, slze mi oči iz cedija, za tebe, Goro zelena. Kakve vremena imale, ljudi od glađ i bolest izmrele, a ti si, Goro, trpela, so pesma si se ranila, često si sebe zborila. Sveće projde, Goro zelena, učini sabor kašu si činila, teška vremena projdoa, novo te srnce ogrija, nov dženet za tebe se stvori, oj Goro, Goro zelena.